Ротари клубот Кочани Виница во соработка со организацијата Проект Хоуп обезбеди ехо апарат за потребите на детското одделение во Општата болница со проширена дејност Кочани. Донацијата, која што е во вредност од 20.000 евра, освен ехо апарат, вклучува и едукација на персоналот и соодветен сервис и одржување на апаратот. Ехо апаратот ќе биде од исклучително значење за рана дијагностика на детски заболувања. И се надеваме дека ќе придонесе при секојдневната работа и дијагностицирање со малите дечиња, нели, на детско одделение, така да едноставно ќе им ја олесни секојдневното работење на оние на кои што во моментот највеќе им е потребно. Тоа се нашите доктори, нашите херои кои што во периодот што измина навистина ја заслужуваат секоја помош која може да им биде овозможена на секаков начин. Овозможена е целосен сервис и одржување на истиот и проект, целосна едукација во однос на сервисирање, во однос на управување со истиот и задоволството сакам да го изразам со тоа што сакам да кажам дека на самите доктори кои што ќе работат со ехо апаратот им е овозможена едукација во соодветни центри, така да тоа ќе биде една следна фаза која што како Ротари клуб ќе ја поддржиме. Подмладокот на ротаријанците, Ротаракт клубот Кочани Виница, кој во целост го поддржуваат Ротари клубот и ги следат нивните донации, донираа дополнителни медицински помагала. Дониравме два инхалатори, еден аспиратор, два пулсоксиметри, еден апарат за притисок, пижами, постелнини. Пред присутните се обрати и градоначалникот Николчо Илиев, кој истакна дека донацијата на Ротари клубот Кочани Виница е пример кој би требало да го следат и другите фирми и компании во градот. А директорот на болницата Александар Серафимов се заблагодари за донацијата и рече дека ехо апаратот ќе биде од голема корист за најмалите пациенти на детското одделение.